Државната изборна комисија има пари, но нема да распишува тендер за набавка на апарати за електронски отпечатоци од прст, ако претходно собранието не го измени изборниот законик со кој ќе се овозможи МВР да ги отстапи базите со податоци. Првиот човек на комисијата Александар Даштевски, по вчерашната средба со Оливер Спасовски, не сака јавно да коментира околу постапките, но во телефонски разговор за Канал 5 вели дека првиот чекор е на пратениците. Ако измените поминат наскоро, а тендерот за набавка на апаратите биде распишан најдоцна до крајот на март. Верува дека може да се стигне тие да се користат за локалните избори, како што е предвидено со законот. Премиерот Заев уверува дека дека има поддршка од технички и финансиски аспект за набавките и обуките. И според него, новиот начин на гласање ке ја зголеми излезноста на локалните избори. Не сум успеал со Христијан Мицковски ништо да се договорам. Знаете, вие знаете, другите. Ке направам се. Можевме многу лесно да кажеме ковите и нема фингерпринт. Јас реков, како шеф на опозиција го имам барано тоа. Како може сега да не го одобро, кога опозицијата го бара. И тоа е плюс една гаранција повеќе за фер и демократски избори за граѓаните. Веројатно, ќе зголеми довербата, ќе излезат уште повеќе граѓани на избори. Доколку електронските читачи на отпечатоци не се набават, ВМРО-ДПМН е најави бојкот на есенските избори. Од опозицијската партија побара избор на градоначалниците со еден круг на гласање, како една изборна единица со прак од 3%. Но договор за овие идеи се уште нема. Министерот за правда Бојан Маричич и подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски денеска требаше да одржат средба на ниво на работни групи, но истата не се случи. Николовски за Канал 5 вели дека сепак најпрво ќе се водат генерални консултации за изборниот законик преку Меѓународната фондација за изборни системи ИФЕС.